Господин министер, очигледно дека министерството со кое што раководите и вие како дел од владиното мнозинство и општо владејачката коалиција имате проблеми со приоритетите кога треба да суштински да се имплементираат определени работи во оваа држава. Зошто бидејќи законот за јавно обвинителска служба кој што го менувате повеќе од месец и половина ви стоеше во владина процедура и не успеавте да го доставите до собранието со цел да овозможиме органот кој што го конституиравме како резултат од договорот на договорот од Пржино да може да функционира и гледаме дека се уште не е до крај конституиран. И одеднаш би текна, значи после месеци почување во владина постапка и процедура, 20-тина дена од кога го донесовме тој закон да во скратена постапка предлагате закон кој што суштински може би нема да влијае на конституирањето на органот, меѓутоа во вака поларизираната политичка состојба во нашата држава и по основ на носење на насилни одлуки на владиното мнозинство во ова собрание, кај нас легитимно е да роди определен сомнеж. Легитимно е да роди определен сомнеж кои се вашите задни намери, бидејќи гледам дека координаторот на ММРДПМН слуша, ама не разбира тоа што го зборуваме од оваа говорница. Слушнал за кафекуварките, меѓутоа никој не рекол дека тие ќе бидат од фундаментално значење. Зборуваме за технички персонал кој што било кој орган во Република Македонија мора да го има во рамките на своето функционирање. Овој систем аптис кој што го укинувате со предлог на овој закон во скратена постапка, повторувам, е систем кој што е поедноставен ако за примена внатре во рамките во органите. Како организациона структура оставено е на самиот орган да го определи нивото на познавање во зависност од категоријата на техничкиот персонал кој што се вработува. Одземајќи го таквото право на специјалниот јавен обвинител, доведувате во сомнеж дека имате искрена намера да може органот сам да се конституира, односно да се доконституира согласно своите потреби. И тоа е факт. Да се вратам назад на приоритетите. Она што мене ме интересира, затоа што барем имаме декларативна заложба ваша дека сакате да се имплементира во целост договорот од Пржино, вклучително и законот за специјалното јавно обвинителство. Зошто во скратена постапка досега не ни е понуден законот за заштитени сведоци како еден од неопходните закони за да може целокупно да функционира? Може пола пратеничка група на ВМРДПМН сака се пријави без заштитен сведок. Има честни луѓе тука, што ги почитувам. Значи, имаме дефинитивно сериозен проблем во приоритетите. Неопходно, за да може специјалното јавно обвинителство да ја работи функцијата и задачата за која што сме му дали законска можност, меѓутоа и обврска, треба да удоволиме на она што смета дека е така. Значи, пазете, усогласуваме со Законот за јавно обвинителство на Република Македонија потреба дека техничкиот персонал треба да има познавање исклучиво од областа Тофал, меѓутоа не усогласуваме дека специјалниот јавен обвинител, за разлика од обичните или републичкиот или основните јавни обвинители во Република Македонија, има право да спроведе постапка на заштитување на сведок. Кој е поголемиот приоритет според вас како министер? Вие сте најодговорен бидејќи во вашиот ресор спаѓа тоа. Значи, ние сега можеме да вработуваме, излезе господинот Димовски, можеме да вработуваме кафекуварки со познавање на англиски јазик од Тофал. Ете, и ќе кажеме, посветени сме на работата на функционирањето на органот на специјалното јавно обвинителство, меѓутоа, не можеме и не му даваме на специјалниот јавен обвинител законски ингеренции да може да квалификува, односно да даде статус на заштитен сведок на определено лице. Таа е во моментот постапката. Е, сега ве замолувам да се јавите за реплики и да ми кажете што е за вас приоритет. Архиварот во специјалното јавно обвинителство или омилената кафекуварка на Илија Димовски да знаат англиски јазик, за место кафе да примат кофи за нарачка, или е приоритет да на определена личност инволвирана можеби во криминалите на актуелната власт, специјалниот јавен обвинител може да му определи статус на заштитен сведок. што е понеопходно за да функционира. Луѓе, Република Македонија е држава во сериозна политичка криза. Држава во која што се носат насилни одлуки во Собранието на Република Македонија. Ова е време во кое што не треба да ги покажуваат политичките партии мускулите едни на други. Ова е време во кое што сите мораме да влечеме разумни потези, не насилни. Одлуката наша вчерашна на Централниот одбор е во таа насока. Да дадеме разум. Господине министер, вие сте должен лично, со име и презиме, не како член на ДУИ, не како министер во владата предложен од ДУИ, да овозможите на органот, наречен специјално јавно обвинителство за гонење на кривични дела поврзани со прислушкуваните разговори, можност да функционира. Тоа што вие блокирате, го блокирате законот за заштитени сведоци е ваша лична одговорност. Тоа што господинот Двелјановски програмата за финансирање на специјалното јавно обвинителство поитна или скратена постапка не ја става на дневен ред е негова одговорност. Ама ајте да ги лоцираме, одговорностите за да можеме да зборуваме за степен на имплементација. Луѓето во специјалното јавно обвинителство за декември немаат земено плата. Зошто? Затоа што во овие неколку дена од нова година, а имавме до 31 декември седници на Собранието, не најдовме за засходно како собраниски состав да го ставиме на дневен ред, да ја ставиме на дневен ред и изгласаме програмата за финансирање на специјалното јавно обвинителство. И најважното од се беше кафекуварката да знае по Тофал англиски да прими нарачка.